Кандидат за градоначалник, господинот Сотир Лукровски, да ни се обрати. Повелете. Добар ден на сите. Да ви посакам добре дојде на сите медиуми, на естрадните наши уметници, на нашата водителка Викторија, сите гости. Благодарен сум што одвоивте време да бидете дел од ова наше представување. Пред се сакам да им се заблагодарам на Оги и на Боки, што веќе неколку години, ајде да не речам десетина, соработуваме, претходно и во еден мој граѓански активизам. И сакам да истакнам дека тие двајца, како и останатите кои беа споменати како дел од екипата и за вечерашниот концерт, и за химната „Со љубов за Карпош“ која ја направија, се повеќе од артисти. Благодарим. Тие даваат душа, тие даваат сила, делиме иста емоција и сакам посебно да истакнам благодарност кон нив пред се. Како што спомена Викторија, вечерва од 18 часот, промоција на кандидатот за градоначалник на општина Карпош и забава која ќе следува веднаш по промоцијата на познатото плато на Млечен. Ќе ги имаме Бојана Скендеровски, Огнен Здравковски, Два Бона, така да ќе биде интересно, ќе има забава за сите, и оние малку помладите и на нас позрелите, би рекол, не повозрасните. Ќе ја промовираме и химната „Со љубов за Карпош“, која ја изведуваат Бојана Скендеровски, Андријана Јаневска. Андријана Јаневска и Огнен Здравковски. Да им се заблагодарам за тоа што излегоа во пресрет и го снимија она што е на текст на Огнен Неделковски, музика на Филип Неделковски и аранжман на маестро Никола Мицевски. Благодарност до сите артисти кои ја оплеменуваат цела оваа моја кампања, а се само со една надеж, да споделиме љубов за Карпош.